Со катанец се заклучени вратите на Луна паркот, умилиното место на многу генерации кои порасна овде во единствениот забавен парк изграден уште во 70-тите години. Ова е сликата од Луна паркот денес. Две години откако беше урнат стариот, новиот Луна парк и натаму е во фаза на изградба. Освен неколку градежни работници кои работат на новиот објект, други градежни активности нема. По налог на скопскиот градоначалник од март минатата година стопирана е изградбата на Луна паркот. Во меѓувреме идејата околу новиот детски парк се менуваше, од барање на приватен партнер до модификација на постојниот план. 10 месеци подоцна, по стопирање на изградбата на Луна паркот се најавува комплетно нов, тор проект, овој пат за забавен парк. Градот моментално работи на нов проект, нов концепт. Сакаме на најмладите да им понудиме нешто што е модерно, нешто што ќе има посебен концепт и нешто што нема да биде само да идеш во забавниот парк да се качеш и да искочиш, туку да има повеќе содржини и сето тоа е во план. Но од град Скопје не одговорија на прашањата, кој работи на проектот, на колкава површина ќе се простира и дали ќе навлезе и во површината на градскиот парк, што ќе значи уништување и сечење на дрвја. Колку ќе чини, дали во забавниот парк се предвидува и место за кафулиње и за ресторани. Дело стручната јавност предлага да се изградат неколку помали забавни паркови низ градот, наместо да се гради голем забавен парк кој би се проширил и во делот на градскиот парк. Точно е дека капацитетот не му беше доволно за оној број на луѓе кои го посетуваат, меѓутоа треба да се размислува за поинаков концепт. Такви мали луна паркови или забавни паркови би можело да се направи во сите поголеми населби во Скопје, капацитетот не би смел да се покачи во тој простор. Ако се замислува дека на Скопје му треба поголем таков забавен парк, тогаш треба да се бара нова локација. Ако уште нешто ставиме во паркот, мислам дека тој веќе е експлодиран, и сега уште му треба дополнителни содржини да се доуништи. До сега, од податоците објавени на официјалната веб страница од документот за реализација на буџетот на град Скопје, за Луна паркот само во една година, во 2017-та, биле исплатени 1.300.000 евра за реквизити, 60.000 евра за изработка на проект, исто толку за приклучоци и трафостаници, а за градежни активности биле исплатени 250.000 евра. Во буџетскиот план за 2019 година новите градски власти за Луна паркот планираат да потрошат вкупно 1,3 милиони евра. Од град Скопје одбија да одговорат за што се наменети овие пари, дали се за изработка на нов проект за набавка на нови реквизити или средствата ќе се користат за исплата на веќе потпишаните договори, договорени во мандатот на Коце Трајановски. Договорот за набавка на реквизити кој претходниот градоначалник Трајановски го склучил со две фирми е во вредност од 130 милиони денари. 20% од оваа сума била исплатена во времето на Трајановски, а 60% минатата година. Останатиот долг кон фирмите градот Скопје треба да го исплати кога ќе се монтираат реквизитите. Се тврди дека 7 реквизити се пристигнати, но не се дозволи да се снимаат или фотографираат. Договорот пак со фирмата Жикол за партер на уредување на Луна паркот, исто така склучен со претходниот градоначалник, е во вредност од 101 милион денари, но обврските се уште не се завршени. И додека парите од буџетот се одливаат, ова место за забава живее единствено само во спомените. Луна паркот беше рај Божи за сите деца и за нас постарите што ги носевме вклучињата. Сега, што ќе биде, ќе видиме, али споро оди работава. Додека нашите деца беа мали, ги носевме. Потоа остаа са внуците и со нив. Интересно беше качи ги на возот, на тие автомобилчињата таму. Мали се шансите Луна паркот да биде отворен за посетители оваа сезона. Новиот план, ако биде донесен, ке наметне и нови рокови за градба, монтирање, но и на плаќање. Јавноста очекува од градските власти транспарентно планирање на сите содржини, не само во Луна паркот, туку и во целиот градски парк, и јавно реферирање на парите кои се трошат од градскиот буџет и за оваа намена.